Добро, почитувани. Криминалот и корупцијата на СДСМ не застанува. Медат Куртовски, од позиција прв човек во општината Маврово Ростуше, именуван од владата, а сега и кандидат на СДСМ за градоначалник, дели буџетски, општински пари на приватни сметки на најтесното семејство. Куртовски, градоначалник, па повереник и сега кандидат на СДСМ, на својот шура му исплатил 60.000 денари. Овие 1000 евра општински пари за Емсел Шабани следуваат само три недели откако преку училиштето во Скудриње на роднината на Куртовски му биле исплатени дополнителни 15.000 денари. И ова не е прв пат, туку се работи за континуирано празнење на општинските пари на сметка на семејството на Куртовски, именуван од владата на Ковачевски да дели од општинската каса. Имено, преку училиштата во Скудриње и во Ростуше континуирано му се исплаќаат пари на роднината на Куртовски и Емсел Шабани, преку директорот, поставен од Куртовски, кој што повторно има пошироки семејни врски со владиниот повереник на општинската каса Куртовски. Општински пари добивал и дедото на Куртовски, Тасим Шабани, со иста шифра како и шурата. Воочи на датумот на изборите за 17 октомври лани, пред да биде именуван за владин повереник на општината, Куртовски на 8 октомври на Тасим Шабани, неговиот дедо, му исплаќа 57.000 денари. Се работи за очигледна, континуирана пракса за делење на буџетот на сметки на членови на семејството на Куртовски, очигледно во предизборен период таа сметка расте. Почитувани, криминалот и корупцијата се нераскинлив дел за СДСМ и нивните кандидати за функционери. Државата е во економски колапс, народот се плаши како ќе презими, ама буџетите на општините водени од СДСМ се трошат за сметките на роднини и блиски на партиските функционери на власта. Изборот на Куртовски во сабота е избор за продолжување на криминалот и корупцијата во Маврово и Ростуше. Ова мора да има крај. Почитувани, туку што пристигна и прашање до пресцентарот на ВМРО-ДПМНЕ во однос на состојбите и случувањата поврзани со Охридскиот пливачки маратон. Се бара коментар. Почитувани, СДСМ повторно го докажува стремежот да ја уништи секоја традиција поврзана со Македонија, било тоа да е и спортска манифестација како Охридскиот пливачки маратон. Поданички, плашејќи се да не бидат поврзани со поддршка на било каква македонска традиција или манифестација, бесрамно се откажа и од оваа меѓународна спортска манифестација. Сепак, ВМРО-ДПМНЕ е партија од народот и за народот, партија од Македонија и за Македонија и нема да дозволи уништување на сѐ што е македонско. Градоначалникот Кирил Пецаков, градоначалникот на Охрид, уште еднаш покажува како се работи и како се сака и почитува државата и традицијата во насока на градење на позиција на една држава каква што заслужува да биде Македонија. Ви благодарам.